Очигледно дека пратениците од мнозинството не разбираат што значи итна постапка и свикување итна седница за носење закон во итна процедура. Господа пратеници од мнозинството, вие сте должни да обезбедите мнозинство за да се реализира оно што е потреба за функционирање на државата. Во една алегорична работа, по однос на точката за разрешување на јавниот обвинител, ви кажав, ви укажав, ако не ме разбирате на македонски, може да се вратам да ви зборам на албански, ама и така не ме разбравте тогаш, си земав обврска да ви нацртам. Ако мислите дека треба да ви нацртам дека за нова седница треба да бидете тука, јас ќе ви нацртам. Како сакате. Јас ги замолувам пратениците од опозицијата, кои што знам дека се тука, да влезат и со тоа ќе покажат одговорност кон економските текови на државата, не кон власта и опозицијата.